Градоначалниче Мерко, постојано сте цел на напади, дели од невладиниот сектор, дели од несогласувања кои што доаѓаат заедно и со од државата, коалициски партнери, но исто така и дели од новинарските прашања се насочени кон вас во однос на состојбата со дивоградбите во Општина Струга. Ставани сте често во истиот кош заедно со Општината Охрид. Она што ме интересира во овој дел, ако може за почетокот нови разговор, само да ни ги кажете информациите најнови кои се поврзани со состојбата со дивоградбите во Општина Струга. Благодарам за прашањето. Поздрав до сите гледачи на телевизија 24 Вести. Ево, гледате дека сме во едно прекрасно подраче, тука некаде кај Еврохотел. Летото веќе почна, гости или капачи ги има, не во тој број како што очекувавме, но се надеваме дека со мерките кои ги дава државата, дека ќе се зголеми бројот на домашни гости и така да и туризмот, односно туристичките работници, да не претрпат поголеми штети. Што се однесува до вашето прашање, да, сме цел на напади како на невладини, како на политичари, како на градот Охрид, од исто и од вас медиумите, не значи дека сте вие, но ги има злобни. Мислам дека многу пати сме се изјаснале дека во Струга нема класични дивоградби. Ако мислите дека дива градба е на платформа, односно и еден шанк, мислам дека не се во право, а што се однесува до концесиите кои не се повеќе од 10, од кои може да работат 8, кои се една голема туристичка понуда за градот во ова време, тие ги издаде Министерството за транспорт и врски во 2010 година и дека тие одобренија што се издадени, тие времени објекти што се поставени, служат на туризмот и на локалната економија тука во градот Струга. Уште во мај чинам беше годинава кога Државната комисија за спречување корупција побара владата да ви ги одземе надлежностите за дивоградбите вам на Општината Струга и на Општината Охрид. И вие го критикувавте ваквиот предлог на Антикорупцијската комисија. Така што ме интересира во овој дел, дали се уште го држите овој став? Пред да се изјасне Антикорупцијска, што мислам дека не е во право, отворено кажувам, тие дадоја многу работи кои навистина се спекулации, наводно дека тонеме во долгови. Јас ви тврдам дека Општина Струга веќе и нема долгови, дека се справува со сите работи кои законски ги има, но и пред Антикорупцијска, кога веќе нападите кулминира, и лично јас поднесов барање до влада, до транспорт и врски, до Министерство за екологија, да ги превземат ингеренциите не само во поглед на крајбрежјето на Струга, него и во донесување на урбанистички планови, и во легализација на објектите. Им реков, ево, нека тие ги прави државата, а тврда дека во Струга нема диви градби. Пак тврда. Значи, сите овие напади беа тенденциозни и истото го направи и градоначалникот на Охрид не повеќе од, не знам, 2 или 3 недели, а го гледав и во Алсад не, и пред 2-3 дена, дека ние уриваме диви градби, а Струга зашто нема почнато. И јас му возвратив дека
градоначалник на Охрид, нека си го гледа Охрид. Во Струга има градоначалник кој одговара за се, за тие граѓани што го гласале и не треба да се меша во работите на Струга. Се враќам во тоа дека овие напади се перфидни. Само ќе кажам како пример. И вие знаете дека Охрид има 70 можда и повеќе или помалу хотели од со 4 звезди и надага. Струга има само 3 или 4. Ако се тргаат шанковите од или концесиите од делот на Охрид, има добра туристичка понуда со хотелите кои ги има денеска. За разлика од Струга, ако ги нема овие концесии и овие шанкови во Струга, што ќе понудиме со 3 или 4 отели? Зато, ова се му кажали во влада, кога владата заседаваше во Охрид, дека за да се балансираме развој на туризмот во Струга и Охрид, значи на Струга денеска му требаат уште 4000 лежаи. Значи му требаат уште 10-15 хотели за кои имаме и барања. За кои имаме барања? Ние овие години минати сите и тие 3-4 хотели што се во Струга 80% се полнат од гости од Холандија, Белгија, од скандинавски земји, Турција и тоа организирано од месец мај до месец октомври, така да воопшто не се слагам со овие напади, односно секогаш барања за рушење, на што да рушиме. Во Струшкото крајбреже, сем Радожда, што има 5 платформи, рачуне дека во другиот дел нема ни една. Чекајте, тие 5-те се дивоградби, не треба да се рушат овие дивоградби за кои што зборувате за Радожда? Не, зашто да се рушат? Ако сите скопјани или сите гости кои доаѓаат во Радожда јадат риба. Ако тие се рушат, тоа село ќе гине. Сега, ниедно време, кога се градеше во Сливот на Дрим, идроцентралата Глобочица или Шпилје или во делот на Албанија, го запривме патот на Јагулата до Саргаско море. И што сега? Мрестиме вештачки. И го има Јагулата во голем обем. Ако нешто и во овај дел се загрозува, има начини како да размножиме. Односно, прво треба да се гледа граѓанинот, економскиот дел, како ќе живеат тие граѓани, и после ќе го видиме и другиот дел. Но, и една друга работа што мислат дека сите тие што не се стружани или живеат во другите градови, дека ние го загадуваме Охридското езеро. Во никој случај. Сливот на Охрид е према езеро. Затоа и не се капат во градот, затоа што е загадено. Сите тие подземни води, или дождовни води, или било кои води, сите се сливаат во езеро. За разлика од Струга, од Подмолје, да речеме, и до Калишта или Елен Камен, сем Радожда, целиот слив е во Дрим. И затоа и фекалиите се пречистуваат во Струга, тука е пречистена станица, и му овозможуваме и на Охрид да го одржуваме. И не сме против Охрид и ние сакаме да се зачува град на УНЕСКО, Охрид и понадага. Воопшто не се не завидуваме во тој прилог. Но што да правиме сега? Струга има подобри услови. И можда и граѓаните се по-гостопримливи. Ги има гостите во добар број. Навистина и мерките од владата може се за поздравување. Но што? Пак искористува Охрид. Сите тие граѓани на Македонија
пак ќе одат во Охрид, затоа што таму има 70 хотели. Во Струга нема 3-4 хотели. Значи, ние и од ова мерка воопшто не добиваме. Значи, можда и овие се сите перфидни работи, што некој ги размислува и како само да напаѓа во на Струга. Јас велам вака, ние ривалство да имаме за уште повеќе да створиме подобри услови. Не ривалство да немаш ти, да имам ја. Гостите кои ќе дојдат во Охрид, ќе дојдат и во Струга. И обратно, гостите од Струга ќе одат и во Охрид. Не само тука, него ќе одат и по Градец. Тога се направи пред 2-3 години водна линија Охрид-Поградец. Не се направи со Струга. Значи, пак перфидно. Пристаништата на Охрид се исчистија пред 3 или 4 години. Пак ќе ги чистат. И во Охрид, и во Свети Наум. Во Струга 50 години не е исчистено сливот на река Дрин. Немаме пристаниште ниједно. Реката Дрин во градскиот дел 50 години не е исчистено од мулот. Мулот веќе има метар висина во коритото на Дрин. Веќе е канал, не е река Дрин. Но тоа не е под ваша надлежност во однос на мулот? Не е под наша надлежност. Тоа е објект на Елем, затоа што и спустот, за спустот се грижи Елем и за целото течение и езерото што го има направено во делот на Ташмороништа и надолу е нивно богатство. Ние не земаме ни еден денар од сета таа дивиденда што го зема од производство на електрична енергија, значи Елем или државата. А од друга страна, само со подигнување на нивото од 693 метри на 694 се разрушија сите плажи и ние сами ги уредуваме. Да ви кажам само, од регионалниот пат во струшкиот дел и во градскиот дел, сите плажи се разрушени, односно тука имаше имоти. Можам слободно да ви кажам, ево тука во длабина од 20 метра има уште темели на куќи, основи на куќи. И тоа, значи, штета не има направено и добробит не. И сега, уште треба овде да живеат мечки, да живеат волци, да живеат змии, дива вегетација, не. Вака, ако добро бе сваќам, дали статусот на УНЕСКО и заштитата на Охридското езеро, впрочем, представува проблем за развој на туризмот, конкретно да речеме во општина Струга? Дали некако така ми доаѓа од предходниот разговор? Ние не сме град на УНЕСКО, Охрид е град на УНЕСКО. И што сега? Ама во струшкиот дел Охридското езеро е заштитено. Немаш ни една фекалија која оди во Охридско езеро. Има колекторски систем, сите води одат во течението на Дрим. Сливот на Струга е во течението на Дрим, не е во Охридското езеро. Водата оди натага, а водите од Охрид доаѓаат тука, за да дојдат до Дрим. Значи, сливот на Охрид, целиот град, е во Охридското езеро. Сега тие некако заштитуваат. Не можам ја да заштитувам Охрид. Градоначалниче, останувате ли на ставот од лани некаде чинам при крајот на годината декември, дека плажите не се под ваша надлежност кои што се од струшкото крајбрежје, иако УНЕСКО, канцеларијата на УНЕСКО, токму на плажите на Струга и во централното градско подрачје имаше лоцирано најмногу дивоградби? Многу отворено ќе ви кажам и би ве поканил и вас, како што сум ги поканил и комисијата на УНЕСКО за природно и културно наследство и инспекторите од за градежништво, за екологија, за локална самоуправа, сите се дојдени. И во целото крајбрежје сме поминале пеш. Ајде да одброиме диви градби. Дали има диви градби во ова крајбрежје? Повторно тврдам дека нема диви градби. Не може една платформа да биде дива градба. Но тие се градби, да речам, од
дрво кои не загадуваат, не се тие железни платформи. А од друга страна, цел овај дел е среден со средства на Општина Струга. И ние тие средства треба на некој начин да ги вратиме со нашите услуги. Ако, зато во една дебата со Сугарецки, му укажав, ако вие сакате да стопанисувате со плажите, ке треба да формирате јавно предпријатие, комунално, за чистење. Виде кај се седнате. Утие ќе ги остават и корупките од Бостано тука, ке лупат пиперки, патлиджани, и што туризам ке направиме ние. Имате ли бројка, да ве прашам во овој дел, во однос на тоа колку барања за легализација на Дивоград би се поднесени до секторот за урбанизам во Општина Струга? Шпекулираат и со бројка на предмети за легализација. Во времето кога излезе законот за легализација, тоа е 2011, и беа прифатени со закон сите објекти кои се изградени пред 1. март 2011 да може да се легализират. Нема тука што да влеземе во дебата. И тогаш имаше најголими напади дека во Струга се е диво. Но испадна да ние имаме 5000 предмети, да не речам Охри имаше 12-13000 предмети, еден Прилип имаше 18000 предмети, во цела Македонија 350000 предмети. Шо е овај напад врема Струга? А жалосно, бога ми. Во однос на туризмот, кажете ми на што се должи неисполнувањето, споменавте вие на почетокот, па затоа сега ве прашувам да се навратам на тоа повторно, неисполнувањето на очекувањата на зголемен број туристи, особено оние кои се домашни, а сред пандемијата од болеста COVID-19. Добро, сега ова пандемија, ова светско, да речам, чудо, го загрози цел свет. Сигурно сите имаат штета од ова пандемија, а и во Струга и пошироко, значи, се осеќа. Но можам да тврдам дека во другите сектори, како што е градежништво, трговија, производство и така натака, таа штета е помала, но во туризмот се гледа дека се осеќа. Сите тие тур оператори што веќе има гости за доаѓање од Холандија, Белгија, Скандинавија и од другите места, кои беа веќе стални гости што доаѓаа со чартери од 1 мај и до 30 октомври. Минатите години беа многу, мислам, над 80% од капацитетите тие ги полнеа. Сега тие гости ги нема. Ќе очекуваме подобри времења за да дојдат, и тие беа сигурни гости, не еднодневен престој, 2 дена, 3 дена, или 7 или 15 дена, и така се менува секогаш. Тоа е сигурно оди во штета, затоа се искажа и самите туристички работници, но ево со ослободување, што се вика, на кафичите, на рестораните, со посебни протоколи кои и ние сигурно бараме да се придржуваат, тоа веќе на некој начин можда ќе го омекне таа голема штета што ова година ќе го претрпи туризмот. А од друга страна, и сите наши сограѓани кои се во странство, се во помал обем, сигурно многу помалу, тие свадби кои носа вртеа доста финансиски средства, и тие се веќе на некој начин откажани, така да туризмот сигурно ќе има и ќе претрпи штета. Пак ќе повторам, со тие ваучери кои помага државата, бенефит ќе има сигурно Охрид, бидејќи ги има 70 хотели.
Како општината Струга се справува со пандемијата од коронавирусот? Значи, тука мислам на соработката, дали ви е добра или пак проблематична со кризниот штаб на владата, со комисијата за заразни болести, министерството за образование, може и повеќе, сакам да дознам околу капацитетите кои ги имате како општина, моделот на здравствениот сектор за справување со третирање односно на болните и оние кои што се суспектни односно сомнителни за присуство на коронавирусот. Благодарение на добрата соработка и со министерот и заменик министерот кој е стружанен и со кризниот штаб кој на неколку наврати не имаат посетено и не има дадено поддршка. Исто така има координативно тело на чело со подпредседател на владата Бујар Османи за соработка со општините. И тој на многу наврати и секој дневно телефонски сме се координирале и сме во една група заедно што нонстоп даваме мислења, односно и решаваме проблеми. Така што после тој прв удар, каде беме многу и ние поактивни со заштитни средства, со дезинфекцији, со сите овие работи кои понатака продолжуваат како во институции, така и во колективни згради и така натака, или каде ќе се појави. Мислам дека тој удар помина, можам да речам дека во тие места и нема веќе заразени лица за радост. Но ево се појавуваат постепено и тоа е невнимание на граѓаните, нарочито кога се во прашање манифестации, кога се во прашање и свадби или средби поголеми. Исто така сигурно ќе влијае и изборната кампања, колку и да сакаме да речеме седи подалеку или држи маска, значи во овој прилог тешко тоа луѓе да го сваќа кога ќе има некој блиски човек заразен и кога ќе ги гледа последиците од заразата. Да, и мислам дека во ова време веќе ги има, но можда со помала вирулента, со помала сила, но го има и треба. И од тука да кажеме дека по секоја цена да држиме дистанца, да држиме маска, да користиме заштитни средства и да почитуваме мерките кои ги дава владата во целост. А за капацитетите на Струшката болница? Инфективна болница ние немаме, или амбуланта, тоа го има во Охрид и покрива и подрачето на Струга. Но одвоивме посебен департамент каде што сме ги прифатиле, каде почна последно време да се земаат крвни бризеви и така натака, се прават анализи, се помага во целост, доста сестри и лекари учествува или одеа и во Скопје, како во инфективна да помагаат, па и во 8 септември и така натака. Мислам дека тие го прават својата работа, ние за тоа можеме да му дадеме само пофалби и да се придржиме на препораките. Ајде малку сега последните прашања околу политичкиот дел. Кои се вашите очекувања за составот на новата влада? И особено тука ме интересира, доколку ДУИ не биде дел од новата влада, дали тоа може би, бидејќи сте градоначалник од ДУИ овде во Општина Струга, би ги проблематизирало односите со локалната самоуправа, доколку ДУИ не е дел од составот на новата влада? Сега, јас само можам да честитам на победниците, тоа секој треба да го направи. Можам исто така да укажам на нашата работа до денот на гласање, односно до завршување на гласањата. Затоа сум горд дека направиме една одлична победа. Значи,
како најголем противник политички во Струга ни беше Алијансата на албанците и Алтернатива, и двете, значи, изгубија од Демократската унија за интеграција, а уште повеќе загубата е поголема, односно победата за нас е поголема, затоа што од тука е и лидерот на Алијансата, од тука е и пратеникот кој беше вожа на листата, од тука беа и доста личности од Алтернатива, така што и една цела коалиција со самиот лидер тука на Алијансата загубија, и то тешко загубија. Едно време мене ме критикува или ме гаѓа дека јас сум победил со гласовите на македонците. Во првиот круг и ВМРО и СДС во Струга имаа кандидати своји, и јас во втор круг поминав со гласовите на албанците и другари, пријатели кои можеа да гласат и од другите етникуми. Да, али во другиот круг беше победа на граѓаните на Струга, кои во мнозинство се одлучија да гласат за Дуи, односно за Рамиз Мерго. А очекувате дека Дуи ќе биде дел од новата влада? Па, штом е победник во парламентарните избори во Република Северна Македонија, сигурно ќе биде и дел од владата, и ние имаме уште многу мисии за да се справиме, за да направиме што подобар живот за граѓаните тука во Северна Македонија и пошироко. И за крај само едно кратко прашање, дали ќе се кандидирате за нов мандат за градоначалник повторно? Да видиме колку ќе сработиме, после ќе се одлучиме. Благодарам многу за интервјуто. Фала и вас, и добар престој во Струга. Благодарам.